Кија продолжи да ја шири својата линија електрични возила со помалиот EV3, кој од Париз тргна во освојување на европските купувачи. Компактниот кросовер со должина од 4,3 метри е замислен и изведен токму за овој пазар, заради што од него доста се очекува. Стилски представува благ футуристички напредок во однос на другите модели од електричното семејство на Кија, чија прилагодена архитектура му дава доста простор во функционалната внатрешност. EV3, за разлика од другите, има погонски предни тркала, кои силата ја добиваат од електромотор со 204 коњи. Стандардните батерии обезбедуваат автономија до 410, а поголемите од повеќе од 600 км, додека моќноста на полнење се искачува до 350 кВ. Интерес предизвика и новата генерација електрични доставни возила представена со комбито PV5, кое на пазарот доаѓа идната година.